Неофицијална е сепак, само да напоменам информацијата дека двајца од донесените тука во ургентниот центар повредени, дека подлегнале на повредите, инаку според последните информации со кои што располагам, најголемиот дел од повредените кои што се згрижени овде во ургентниот центар се на интензивна нега на Карел, што евентуално би ја потврдила тезата дека тука им се укажува здравствена помош на оние кои се со потешки повреди, но сепак ова информација од ниједно официјално лице за сега не ни е потврдена, како и она дека полесно повредените се во другите две болници. Дел од повредените, како што дознаваме, им предстојат хирурски интервенции во наредни веденови. Медицинските екипи се мобилизирани, болнички капацитети има, но за секој случај приспособени за операции се и резервните капацитети. Во посета на повредените припадници на безбедностните сили синоќа по полноќ околу 2 часот беа и премиерот Никола Груевски и министерот за здравство Никола Тодоров, а нешто подоцна своите вработени ги посети и министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска. Остануваме овде во клиничкиот центар кој се уште е под засилено полициско присуство и е забранет влезот за цивилни возила, освен на оние возила на бузата помош кои што се итни медицински случаи.